Реално. 90 дена, дечки, готово. Готово, готово. Истерав и покрај сите фокуси на друго место и покрај сите приоритети на друго место, реално, го истеравме Белград заедно, истеравме многу работи заедно, ама ете, завршија 90 дена, дечки, презадоволен сум, предизвикот го истерав до крај, топ резултат имам, ќе видите во видеото што следува. Сакам да им се заблагодарам на поддршка на другариве мои кои што ме трпеа ради диетава. Голема благодарност до Бодан кој што беше цело време до мене, ме советуваше како да тренирам, како да се хранам. Едноставно идеме дале и после ова. Најголемата ствар која што треба да ја знаете е дека по завршување на предизвик дефинитивно не треба да заврши диета, туку тераме и дале. Сакам да ви ги најавам диетите и тренинг програмите кои што ги спремаме, кои што ќе ги направиме само за вас, за да успее некој од вас исто како што успеав јас, го споев. Нема да должам многу, одам во теретана да ги видиме резултатите кои што ги постигнав и се надевам дека ова видео ќе ви измотивира сите вас да вежбате во месеците што доаѓаат и заедно сите да бидеме мангупи на плажа лето. Ајде! Кај што почна 90 дена, тука завршува, дечки. Видовте во видеото како изгледам, се надам дека ви се допадна резултатот. Тренерот Бодан, кажете вие дали сте задоволни од ученикот? Сум задоволен, али имаше едни 15 дена што беа фатални. Тоа баш тоа што почнавме, одма 15 дена се десија Икс, Икс, нема тие. Ама вредеше. Да, да, вредеше, дефинитивно. Белград, дечки, 15 дена, јеби га. Точно тие 15 дена фалеа за можеби да извадам онако билдерски изглед со Словенија. Не се магнет од Белград, еј. Ајде, да, не, па кидам, е, па се ќе ја, сега мускули. Да, Знаете што им се донес? Никако тоа. Пак да, драма против влада. Дечки, 90 дена поминаа, челенџот успешен. Поентава на се ова беше дефинитивно да ви измотивираме вас. Е, сега треба да кажеме два-три збора со Бодан. Диетите се готови, програмите за тренинг и за исхрана се готови. Веб страната која што ја формиравме, 99% е готова, но во наредните 5 до 10 дена треба да излезе. Еве, Бодан ќе ви објасни малку повеќе. Не сакав да има коментари од типот на не си ти фитнес тренер, не си ти стручно лице за да правиш диети, затоа одлучивме заедно со Бодан, кој што е долгогодишен фитнес тренер, кој што има спремено многу бодибилдери што се такмичеле, да ги направи тие диети. Кажи им дали се тешки и дали ќе бидат скапи. Вака, значи, пред се диетите ќе бидат многу евтини и се направени за да може буквално секој човек да си ги приушти и се модифицирани да може секој човек да ги применува. Имате разни оброци кои што можете да си ги користите, кои што вие сами да ги си одберете кој оброк сакате да го користите. Правиме исхрани за слабење, за качување на веќе постоечка мускулна маса и правиме тренинзи и заедно тренинзи и исхрани. Тие ќе бидат многу ефтини, за да може секој да си ги приушти и ќе ги има на страната кај Лазаров. Така да, се надевам и уште една работа, покрај тоа што ќе инвестирате во самите себе си да се подобрите, ќе има и награди, затоа ќе ве известиме на мојот Инстаграм профил, еве го, пратете го и него, еве го. И све ќе направиме за да можеме да ви помогнеме на вас да дојдете во форма, како што дојдов и јас во форма, затоа ги искористив овие месеци за да ви измотивирам. Сега ќе биде февруари, март, април, ако сега не се средите, мачиња на плажа нема да има. Така да, дечки, ставете лајк, ставете сабскрајб, ставете мислење на тоа како изгледам. Реално јас сум си горд на себе, издржав 90 дена и покрај тоа што имав реално многу други ангажмани и фокуси, заедно со Бодан ќе се потрудиме многу ваши животи да смениме. Ало бре! Ало бре, ставете лајк и сабскрајб. Чао! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.